Вчера во населбата Оризари започна осмиот традиционален фолклорен фестивал, традиционални ѓорѓовденски обичаи, песни и ора. На првиот ден од фестивалот се одржа вечерен концерт на кој настапија фолклорни ансамбли од Кочани и Стибања. Осма година поред, фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари е домаќин на меѓународен фолклорен фестивал по повод верскиот празник Ѓорѓовден. Така и оваа година, прилагодени на коронавирусот COVID-19, одржуваме фолклорен концерт денес во Оризари, каде што ќе бидат учесници домаќинот фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов, гостите од ФА Кочани, ФА Мугри и ФА Китка и Стибање. Исто така, на традиционален начин ќе биде прикажан и сукање на зелник и биење на млеко и правење матеница. Исто така, во наредните денови ќе има традиционални игри во реката Масалница, исто така ќе биде одржан и фолклорен концерт во Зрновци со игралната група од Зрновци, а во недела на 9 мај ќе следи онлайн издание со нашите пријатели од странство кои што веќе ни имаат доставено видео материјал и кој што премиерно ќе биде прекажан на социјалните мрежи. Тоа се групите од Босна и Херцеговина, од Степан Поле, од Медвежа Трстеник, од нашето македонско друштво од Крањ, Свети Кирил и Методи и нашите пријатели од Игало, Црна Гора. Фестивалот продолжува и во наредните два дена, каде со почитување на мерките и протоколите за заштита од COVID-19 ќе се реализираат сите планирани настани.